Во време кога пред очи имаме трговија од страна на владата со националните и државни интереси, економијата продолжува да тоне. Катастрофата во националната политика е само еден дел, а во реалниот живот е уште полошо. Со растот 0,1% економијата на Република Македонија е најслаба во Европа, а најновиот податок за индустријското производство во мај и растот 1,1% покажува дека растот на индустријата е недоволен и далеко од потребното ниво. Кога ќе сакаат да представат лажна разубавена слика која е далеко од реалноста, ќе кажува дека во април индустријското производство пораснало за цели 1,5%. Но во исто време пропуштаат да кажат дека освен тоа што растот е незначително мал, тоа е и далеко позади европскиот просек.